Dokažanite so rabotnici na fašističkiot režim Vančo Mihajlov i car Boris III. Ne se nikakov problem za Bugarite, zato a poetot Никола Вапцаров ги зовре страстите, не смело да се дозволи отворење на културен клуб, именуван по овој македонски поет, оваа порака пристигнува од бугарскиот европратеник Ангел Джамбаски. Недопустливо е во срцето на Пиринска Македонија да биде отворен клуб кој ќе сее сепартизам и антибугарски тези. Подсетувам дека против тоа се изјасни и Советот на Обштина Благоевград, кој донесе декларација за оваа тема. За Джамбаски проблематично и што на отворањето на Никола Вапцаров ќе присуствува лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски, велики дека често манифестирал антибугаризам. Се сеќавам на неговите зборови дека договорот за пријателство, добрососедство и соработка е отровен плод, како и неговиот став за отфрлање на договорот од страна на Македонија. На неговите антибугарски манифестации можеме да ја додадеме и поддршката за сторителот на палењето на бугарскиот културен клуб Иван Михајлово Битола, како и многу други. На овие зборови на Джамбаски реагираше Мицкоски, не ширел антибугаризам, туку целта е да се испрати порака дека македонците во Бугарија имаат поддршка од својата татковина. Немаме ние антибугарско расположение, не имаме промакедонско расположение. Очекувам да помине во духот на пријателството помеѓу двата народи, македонскиот и бугарскиот. Одиме таму да ги поддржиме нашите во Бугарија, да дадеме поддршка како ВМРО-ДПМНЕ, јас како председател на најголемата политичка партија, да ги охрабриме дека нивната матична држава Македонија стои позади нив. На отворањето на македонскиот културен клуб во Благоевград, иако поканет нема да присуствува премиерот Димитар Ковачевски, покана беше испратена до бугарскиот технички премиер Галаб Донев, но тешко е да се очекува дека тој ќе се одважи со оглед на ставот на бугарите дека не постои македонско малцинство во Бугарија.